Почитувани сограѓани, како што можете да се уверите, СДСМ повторно игра на картата за рушење на македонскиот идентитет, како во шурувањето за промена на името, така и во непочитувањето на македонската историја и народ. Прво, Мирослав Грчев пред извесно време не нарече сите нас дилетанти и будали, затоа што веруваме во македонската култура и македонската историја. Второ, Љубомир Фрчковски со француски клуч ќе ги руши спомениците на нашите дејци, на нашите дедовци. Трето, Ѓунер Исмаил на Александар Македонски, на кого ни името не сака да му го изговори, заедно со целата фамилија ќе им ги носи спомениците во металуршките капацитети. Почитувани сограѓани, зарем таа фамилија не сме сите ние? На СДСМ очигледно му смета се што е македонско, па брза преку ваквите терористи да направи терен за дејствување, за рушење. Зарем СДСМ толку се срами од својата историја? Зарем СДСМ ќе ги поддржува сите оние кои посегаат по светото, по македонското? Зарем во своето владеење изградија споменик на барем еден заслужен Македонец, Прилепчанец? Почитувани социјалдемократи, наши сограѓани, господине Локвенец, на социјалните мрежи изјавувате дека ги поддржувате горе споменатите рушачи. Не критикувате затоа што поставуваме споменици. Дали, господине Локвенец, личен пријател со Ѓунер Исмаил, ќе го рушите и нашето прилепско минато? Ќе ги рушите спомениците на Ѓорче Петров, Пере Тошев, Кузман Јосифовски Питу, споменикот во чест на загинатите на Карпал? Ако тие се фалат, почитувани сограѓани, дека ќе рушат, топат и минираат, ние ќе градиме. Времето покажало дека секогаш сме се гордееле со историјата на Прилеп, македонската историја, и сме го величале секој нејзин сегмент. Почитувани Македонци, разликата е очигледна помеѓу СДСМ кој крадел и ќе руши, и ВМРО-ДПМНЕ кој секогаш дава отчет за сработеното и ќе гради. Ви благодарам.